Во Републиката во предпладневните часови во поголемиот дел од земјата времето е облачно, само на исток и југоисток е сончево со мала облачност. Дува и слаб, во Скопско и Гевгелиско малку поизразен, претежно северен ветер, а во 10 часот на југозападот во Охрид е забележан и слаб снег. Понекаде во котлините е и магливо со ниска облачност. Во текот на денот и понатаму ќе биде променливо облачно, само во источните делови со намалена облачност. Ќе дува и слаб, претежно северен ветер, а дневната температура денес во интервал од 0 до 5 степени. Во Скопје преку денот претежно облачно и понатаму магливо, со слаб југоисточен ветер, а температурата ќе достигне до 1 степен. Во текот на утрешниот ден променливо облачно време, во попладневните часови ќе се зголемува насекаде облачноста и ќе превладува облачно, на југозападот веќе од доцните вечерни часови ќе се прошируваат слаби врнежи од снег. Овие врнежи од снег ќе потраат и во текот на следниот ден, во вторник и во среда. Во среда веќе до крајот на денот ќе завршуваат. Во вторник, во средината на денот, на југоистокот врнежите ќе бидат повремено и како врнежи од дожд. Поголеми од количества на врнежи не се очекуваат, меѓутоа сепак ќе бидат малку пообилни врнежите на југозападот од земјата. Од четврток веќе ќе имаме се повеќе сонце, но повторно помалку покачените утрински температури, утринските температури ќе бидат се пониски.